Сега имаме една нова ситуација, би рекол. Премиерот го прошири некако фронтот со Бугарија, освен гаранција дека нема да има нови вета, спроведување на пресудите на Судот за човекови права во Страсбург за ОМО, Илинден 14 на број, во бугарското општество, вели дека нема да помрдне ниту милиметар, ако Комитетот за национални малцинства во Бугарија, во кој се наведени Турци, Роми и Ерменци, нема и Македонци. Дали е тоа возможно? Апсолутно е возможно, затоа што Европска Унија ја принуди Бугарија 2004 година, за да може да го продолжи пристапниот процес, кој што, да ви кажам право, пред вашите гледачи, за вас, главна личност која што ја придвижи Бугарија кон Европската Унија беше Симеон Саксобурготски. Саксобурготски, поранешниот принц, тогашен премиер на Бугарија, преку бугарските кралски контакти во Европската Унија, кој што преку премиерите на тие земји. Да, тој внесе во Европската Унија и се замина. Да. Не, тој е тука, тој уште во Бугарија. Си замина од политиката. Значи, тоа е поентата. Значи, не можеме ние за овие работи да не ја гледаме, како да ви кажам, тоа е една магла, еден привид, една фатаморгана која што ние мора да ја премостиме. Ние мора еднаш да кажеме, не можеме така да разговараме со Бугарија.